Centar за истражување и информирање за животната средина Екосвест продолжува со реализација на програмата за праведна транзиција со цел вклучување на сите заинтересирани граѓани, институции, организации да бидат дел од овој долгорочен процес, кој што ќе значи трансформација и понатамошен развој без јаглен со користење на, како што рече раководителот на програмата за енергија, иновативни вистински решенија во енергетскиот праведен развој на градот. Организираме настан кој што ги вклучува младите со цел и тие да научат, да се информираат и да ги кажат своите решенија, иновативни креации и размислување за тоа како ја гледаат визијата на Битола со нови, иновативни и вистински решенија кои што ќе значат живот за сите граѓани во градот. Нова енергетска визија за Битола беше насловот на денешниот настан, а во фокусот беа младите. Осем учениците од техничкото училиште, активностите беа отворени и за пошироката јавност. За сите млади од 15 до 35 години, значи тука може да бидат вклучени и повозрастни, со своји идеи за конкретни проекти, прототипи кои што функционираат и илустрираат некакви иновативни или нови решенија за алтернативни користење на или користење на енергија и или пак имавме идеи од ученици и млади за илустрации на технички решенија на истите теми кои што ќе значат енергетска иновација или креација. Понудени се околу десетина проекти илустрирани и представени и ова е можност да се види што младите нудат. Имено ние учествуваме како организатори и реализатори на сајмот, на кој што се представуваат нашите ученици со своји вежби кои што се во домен на енергетска ефикасност. Значи, со многу ентузиастички пристап учениците денес тука ги представуваат своите трудови. Ова е всушност представување покрај вклучувањето на во рамките на проектот и на нашето училиште кое е едно од најдобрите стручни училишта во Македонија. Ќе видите и сами што се имаат изработени учениците во домена енергетска ефикасност и предлагаат иновативни нови решенија за преку изработка на вежби со Ардуина, со микроконтролери, со стручна опрема која што во соработка со организаторите на проектот веќе и од претходно што имавме во нашето училиште покажуваме што се можеме со нашите таленти. Денешниот настан поделен во неколку дела. Тоа е сајм за технички изработки, кој што го организираме во партнерство на Средното општинско техничко училиште Грги Наумов од Битола, кој што ќе ни се представа со повеќе од 10 изработки, кои што ја символизираат иднината на енергетската визија за Битола. Вториот дел е изложба на технички илустрации. Објавивме повик за млади од 15 до 35 години, но сепак имаше интерес и кај помладата публика, заедно со нивните ментори, професорите од основните училишта. Значи имаме 23 илустрации кои што се во надпреварувачки дел. И исто така имаме еден друг дел во задниот дел, тоа е визија кафе, односно имаме симулација на кафе бар, каде што имаме специјално приготвено мени за кафе со 8 проекти, кои што беа изработени во другени процеси во склоп на проектот Битола без јаглен, каде што и овај настан е дел, така што младите со скенирање на некои од тие проектите, значи по нивното читање, ќе можат да си нарачаат кафе. И повторуваме, идејата на самиот настан е промовирање на нови иновативни форми на еколошка едукација и активизам кај локалната заедница. Конкретно, идејата е насочена кон представување на еколошките проблеми од работата на термоцентралите и од фосилните горива и истовремено зголемување на свесноста од штетните последици врз животот на луѓето и животната средина и предлагање на решенија и инвестиции за надминување на оваа состојба.